Цоки Поки и изгубениот балон. Зоки е мал, љубопитен карактер кој живее во шарената шума. Еден сончев ден, Зоки наоѓа еден преубав црвен балон закачен на гранките на дрво. Возбуден поради ова откритие, Зоки одлучува да го земе балонот и да го полета. И како што Зоки лета повисоко и повисоко во небото, гледа многу убави работи во неговата шума одозгора. Но како што лета, Зоки сфаќа дека балонот го носи далеку од неговиот дом. Зоки започнува да се грижи за тоа како ќе се врати сега назад. И додека лета над шумата, Зоки среќава различни пријатели. Тој им вика за да му помогнат, но тие се премногу зафатени со своите задачи. Зоки учи дека барањето помош е важно, но исто така е важно да се биде трпелив и разбирлив кон другите додека се зафатени. На крајот, Зоки среќава една мудра стара птица која му помага да го најде патот назад до дома. Птицата го учи Зоки на важноста на заедницата и соработката. И така Зоки безбедно се враќа дома и учи да ја цени вредноста на своите пријатели и важноста на помагањето едни на други. Црвениот балон станува символ на неговата авантура и пријателствата што ги цени.